поцрно од тоа. И за разлика од сега има и многу можности, тогаш и затворена беше државата, немаше слободно патување, немаше Шенген визи, едно друго, сега имаш опции, ќе си отидеш. Меѓутоа, ја мислам дека 50% се селат ради недостиг на финансиски средства, 50% и успешни луѓе се селат, ме разбираш, од несредена држава, али кај нас тоа да се среди, ние би биле најбољи држава на свет, затоа што кај нас кој што се живее убаво, во смисла на социјализирање, на пријателство, на топлина на луѓево, не постои. Додуше и на Балканов горе-доле сегде така, како идеш по на север, значи ужас. Ја моја другарка живееше 5 години, од Србија е, од Смедерево. 5 години студираше на домовина. Ја не си ги знам комшиите, буквално првите соседи не си ги знам. Не сум искочила никогаш со нив. Не по кафана. Види, никад, ти отиди сега у Дојрана, на излаз од Скопје, у 10 саат у понеделник, значи ќе биде пуно, сите ќе пијат ракија. Оди, тоа никогаш нема у Германија да го видиш, на пример. Таму е work, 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 до смрт, исто и со сат, у сат ти правеле пари, знаеш кога прават? Прекувремено и се црнча до смрт. Со обична просечна со 40 сати неделно, ова месечно, извини, ти ќе вадиш само колку да помине месец. Значи, за пари правење строго да се убиеш од работа до смрт.